Од 26 јуни, кога започнаа првите пожари, до денес имавме вкупно 106 шумски пожари, поголеми шумски пожари, од кои што најлошиот беше пожарот кој што ги зафати општините Берово, Пехчево и делумно Делчево, кој што е успешно изгаснат. Изгорени се неколку десетина објекти, пред се стари куќи и придружни објекти како што се штали, плевни и слично, и изгорен еден покрив на куќа во Кочани. Од страна на општините се формирани комисии кои што детално ќе ја утврдат штетата и граѓаните ќе бидат праведно обештетени. Воедно и владата е овде, доколку некаде има поголема штета, истата да ја надокнади. На овој момент слободно можеме да констатираме дека штетите во населените места, во селата и во градовите се навистина мали, имајќи го во предвид обемот на пожарите кои што ја зафатија Македонија.